Значи, малите и средни претпријатија имаат централно внимание во програмата економска на владата и тоа преку две можности. Значи, една е можноста преку Законот за финансиска поддршка и второ е можноста преку Фондот за технолошки развој и иновации. И мислам дека тука имавме еден добар пример на една компанија од Гевгелија која што веќе има добиено средства и тој проект е во имплементација. Ја ги охрабрувам сите нив, значи, да аплицираат, бидејќи оваа година државата има детерминирано 47% повеќе пари од минатата година. Значи, оваа година над 60 милиона евра има средства државни кои што се за економијата, а во главно се за малите и средни претпријатија. Тука има голема можност, јас ги охрабрувам сите нив прво да се запознаат со програмите и оваа денешна средба ја искористивме да ги обзнаниме, значи, тие програми, да ги информираме директно стопанствениците за тие програми, но и не само тоа, тие може тоа да го видат и на електронски, на вебсајтовите, значи, секаде каде што одиме, сето тоа го промовираме. На тој начин, мислам дека они прв пат во историјата на понова Македонија, значи, после транзицијата, имаат можност за директна помош од државата во развојот на нивните компании.